Не пропуштите да го погледнете и ово неделното издание на Моја свадба. А каква анекдота се случило на неговата свадба, дознаваме од овонеделниот гостин Игор Димовски. И тука настана проблем. Доаѓа време за круните, ние не можеме да се венчаме. Не пропуштите да не погледнете и оваа недела на недобрата музичка телевизија Balkan Music TV. Бидете со нас.